Добар ден, еве сме повторно заедно. Јас сум Надежда Јордановска, наставник по техничко образование од Основното училиште Димитар Македонски, аеродром Скопје. Денешната лекција е за електрични и електронски уреди на мал напон кај модели. Денес ќе се запознаеме кои се тие уреди кои што работат на мал напон или пак акумулираат мал напон, тоа се батерии, адаптери, сијалички и електромоторчиња. Најпрво ќе започнеме со батериите. Тоа се електрични уреди кои служат за акумулирање на електрична енергија потребна за напојување на мали електрични уреди. Знаеме дека денес многу уреди користат енергија од батерија. За оваа енергија треба да знаеме дека има мал електричен напон кој не е опасен за човек. Батериите можат да бидат за една употреба или пак за повеќе употреби. На овој слајд прикажани се неколку слики. Во првиот ред се прикажани батерии за една употреба, а во вториот ред се прикажани батерии за повеќе употреби. Што е разликата помеѓу овие два вида батерии? Батериите за една употреба може да се користат се додека не се потроши акумулираната енергија која што ја содржат. После тоа тие веќе не може да се користат и да се употребуваат. Додека пак кај овие батерии што се за повеќе употреби, иако се искористи акумулираната енергија, тие може повторно да се наполнат и да се користат повеќе пати. Сега ќе видиме што се адаптери. Адаптери се електрични уреди кои електричниот напон од домашната електрична инсталација, да се потсетиме дека напонот на домашната електрична инсталација е 220 волти, тој напон е висок и овие уреди кои што користат мал напон не можат да работат директно ако се користи директно напонот од електричната инсталација. Заради тоа се користат адаптери, чија цел е да го адаптираат, да го прилагодат, овој напон од 220 волти на мал напон кој што е потребен за работа на овие уреди. Адаптерите може да бидат универзални или пак наменски. На следните слики се прикажани повеќе адаптери. Во првиот ред се прикажани наменски адаптери, односно тоа се адаптери кои што го адаптираат напонот од домашната електрична инсталација на напон со точно одредена вредност, кој што е потребен за работа на соодветниот уред за кој што се користат овие адаптери. Додека пак во долниот ред, тоа се сликите 4, 5, 6 и 7, прикажани се универзални адаптери, кои што пак имаат можност напонот од домашната инсталација да го прилагодат на различни вредности на напон. Односно, тие адаптери имаат лизгач или пак копче, како што е за адаптерот на сликата 7, копче со кое што се одбира вредноста на напонот која што е потребна за да се прилагоди работата на соодветниот уред. Значи, нивна карактеристика е дека не може да немаат само една вредност на напонот на која што прилагодуваат, туку има можност за избор. И друга карактеристика е што можат да се употребуваат за повеќе различни уреди, бидејќи на излезот, на крајот од каблите, од овие универзални адаптери има различни облици на излези, односно може да се користат за повеќе различни уреди. Каде се користат овие адаптери? Се користат кај апарати, рековме претходно, за чија работа е потребен мал напон. Во денешниот современ живот имаме многу апарати за чија работа е потребен мал напон,
Еве во секојдневието користиме мобилен телефон, компјутер, лаптоп и многу други електронски апарати, уреди. Заради тоа ви давам една задача за дома. Земете адаптер кој што го имате во домот. Доколку имате повеќе видови, убаво е и за сите нив да изанализирате. Значи, прочитајте ги карактеристиките на адаптерите. На секој адаптер има запишано од колкава вредност на напон на колкава вредност се адаптира. Значи, проверете го тоа, прочитајте го и запишете го во вашата тетрадка. Доколку имате можност за повеќе адаптери, направете го тоа. Следно е да научиме што се тоа светилки, односно LED диоди. Светилки се мали електронски елементи кои работат на мал напон. Тоа се со други зборови кажани светилки во различни бои. Можат да користат батерии со напон од 1,5 до 4,5 волти. Нивната потрошувачка е многу мала. LED диодите се користат кај мобилните телефони, телевизорите, автомобилите, семафорите, рекламите, играчките, новогодишните сијалички, значи има многу широка примена на овие LED диоди секаде каде што има потреба од сигнални сијалички, од алармни сијалички. Еве, има повеќе слики каде што можеме да видиме различна примена на LED диоди. На крајот стигнавме до електромоторчињата. Електромоторчиња се електрични уреди кои ја претвораат електричната енергија во механичка работа, односно вртливо движење. На овие слики се е прикажан изгледот на неколку електромоторчиња. Да видиме сега пак каде се користат овие електромоторчиња. Се користат во апарати и уреди каде е потребно да се создаде вртливо движење. Во домот многу куински апарати работат на принцип на вртливо движење. Тоа може да биде пример миксер, блендер, различни маталки или пак машината за перење која што исто содржи електромотор, но тој е поголем електромотор бидејќи е потребна поголема јачина, поголема снага, бидејќи треба да се врши голема работа. Имаме пример за користење на електромотор кај различни играчки, кај кои што е секако потребно да се врти, односно да се движат играчките. Еве стигнавме до крајот на оваа денешна лекција. За крај сакам да дадеме една еколошка порака, односно да ја искажеме нашата грижа за човековата околина. Откако ќе бидат неупотребливи, значи кога ќе завршат со употребата, кога ќе завршиме со употреба на сите овие елементи или уреди, тие треба да се селектираат, значи да се одвојат и да се остават на одредено место кое што е наменето за електронски отпад. Потоа тој отпад се рециклира. На овој слайд имаме неколку сликички на кои што можеме да видиме да ја искажеме практично грижата за нашата околина. Во средината е прикажана една сликичка од екоакција која што се одвиваше во општина Аеродром за селектирање на електронски отпад. На третата сликичка можеме да видиме како изгледа едно такво место одредено за отпад на електронска, односно електрична опрема или пак место за отпадни батерии. Овој час би сакала да го завршам со една порака, со еден постер, со еден флаер, на кој што има многу информации интересни, кои што можеме да ги дознаеме за тоа како треба да се грижиме за нашата околина и зошто треба да се собира овој електронски отпад, да се остава на одредено место за да може повторно да се употреби. Со оваа порака ве поздравувам и се надевам ќе имаме уште некоја средба да ги изучуваме наставните содржини по техничко образование. Довидување.